Досегашното законско решение бараше од нас да возиме со светла преку ден, но со измените тоа се укинува. Во новиот закон за безбедност на сообраќајот на патиштата, кој е во собраниска процедура, употребата на светла детално и прецизно е регулирано во 7 члена и тие задолжително се користат само ноќе и во услови на намалена видливост, што не значи дека е казниво нивното користење преку ден. Колку ваквите измени ги бунат граѓаните? Конфузија се створише кога се дојде тој закон за со светла. Светло се знае кај има во Шведска, во нордиските земји. Кај на шо светло дење. Ако има потреба, ќе уклучиш, ако нема, нормално. Порано не знам што сакаја со тоа да кажа по светло да се вози. Вака многу побоје, без светло дење. Малко нека му работи мозокот на луѓето. Мислите дека ќе се створи една конфузија меѓу граѓаните? Не, многу боќе без светло да се вози дење. Тоа е ноќе светло, ако е така, така свети сегде се, улиците сега. И бабате дека свети. Многу во што ќе сукини законно. Ништо не знам јас. Ништо овде ништо не се знае, искрено ти кажам. Тоа е од мене. Не знам ништо, не знам што да ви објаснам. Тоа е. Ниту ќе се створи ништо. Му изедоа парите досега. Тоа е. Почетокот може, ама после ќе се навикнат луѓето. Ќе знаат дека се применува законот така. Попарно ноќта, не денда. Светлата да нема дење. Во новиот закон за безбедност на сообраќајот на патиштата, кој што е во собраниска процедура, се вели дека во сообраќај на пат, од првиот самрак до подполното разденување, како и дење во случај на намалена видливост за време на управување со возилото, возачот на возилото задолжително треба да ги има запалено најмалку соборените светла за осветлување на патот, а возачот на мотоциклот во сообраќај на пат за време на управување со мотоциклот задолжително треба да ги има запалено најмалку соборените светла и дење и ноќе. Во членовите од 87 до 91 од предлог Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата е регулирана употребата на светла кога возилото е запрено или паркирано. Светлата што треба да ги носат група пешаци, водачи на запрежни возила, јавачи и терачи на добиток, користењето на долги, соборени светла за означување на моторно возило, позиционите светла, како и светлата за магла, додека во членот 92 прецизно е наведено какви се светла смее, односно не смее да има возилото на својата предна и задна страна. Никаде изричито не се споменува, ниту пак двосмислено навестува дека возењето со светла дење е казниво.